Обично, кога размислуваме за природата, првата слика што некако се наметнува е некаква совршена хармонија. Да. Како се да си има свое апсолутно место. Баш така. Мирно и балансирано. Но, види, ако се погледне многу поблиску, таа хармонија е всушност резултат на една постојана, многу интензивна борба. Апсолутно. Да ја земеме, на пример, сликата на еден жаже играч кој оди високо над земјата. Ако се наведне само 1 милиметар премногу на левата страна, паѓа. Точно. Ако се наведне премногу на десната, резултатот е ист. Нема никаква магија во тоа непречено одење. Тоа е континуирано, буквално микроскопско прилагодување на мускулите за да се остане на средина. Да, тој баланс бара огромен напор. Токму така. Добре дојдовте во Deep Dive, каде денешното темелно истражување не носи токму на тоа јаже. Денес анализираме една многу специфична и длабока филозофија, базирана на 12 животни правила. И суштината на таа филозофија е константната потрага по тој баланс помеѓу редот и хаосот. Баш тоа. Мисијата денес е да ги дестилираме оние најважните, најпрактичните сознанија. Значи, како овие концепти може да се преведат во опипливи алатки за личен раст и за, би рекол, суров деловен успех. Без да заглавиме во некаква академска абстракција, нели? Да, апсолутно. Знаеш, пред воопшто да тргнеме по тоа јаже, јас би рекла дека вреди да се постави еден многу важен параметар за нашата дискусија денес. Кој е тој? Па, оваа филозофија неизбежно допира до големи концепти за општествениот поредок, социјалните структури и историските системи. Да, тоа е точно. И во јавниот дискурс овие теми често се киднапираат, а се толкуваат низ многу поларизирани политички или идеолошки призми. Нашата цел овде не е да заземаме какви било страни, Се разбира. ниту пак да наметнуваме одредена идеолошка рамка. Точно, ние ќе ги анализираме овие идеи строго како филозофски и психолошки концепти, задржувајќи целосна неутралност. Значи, фокусот е на механиката на идеите, а не на политиката. Се согласувам целосно. Фокусот мора да биде на самите идеи и на тоа како тие функционираат во пракса. А самиот темел на ова размислување почива на еден фасцинантен парадокс, а тоа е редот наспроти хаосот. Обично сме учени дека редот е нешто добро, а хаосот е нешто лошо. Да, дека крајната цел на секој успешен човек е да воведе апсолутен ред во својот живот. Буквално да контролира секоја секунда од денот. Но види, тука лежи стапицата. Премногу ред всушност води кон ригидност. Како мислиш? Па, кога секој еден аспект од животот е совршено испланиран и затворен во рутина, тогаш исчезнува просторот за иновација. Тоа е тиранија на предвидливоста. Разбирам. Во таков систем, кога ќе се случи нешто неочекувано, а реалноста е секогаш неочекувана, системот се крши, бидејќи едноставно нема флексибилност. Да, нема простор за дишење. Но, од друга страна, предпоставувам дека екстремниот хаос е исто толку деструктивен. Апсолутно. Тоа е целосно губење на контролата. Една состојба на константна анксиозност, каде што ниту еден план не може да се реализира. Значи, успехот не е во елиминирање на едното или другото? Не. Успехот е во пронаѓање на таа тенка линија на средина. Потребна е доволно цврска структура за да се има сигурна база, но и доволно толеранција за непознатото. Бидејќи растот се случува само кога човек ќе стапи во контакт со нешто ново и неистражено, така? Токму така. Океј, ајде да го расчлениме ова на едно пошироко ниво. Пред поединецот воопшто да добие шанса да го среди тој свој интимен, личен хаос, тој мора прво да го мапира светот во кој екзистира. Да ги разбере оние гигантски општествени структури. Да, оние што го дефинираат секојдневието. Овде доаѓаме до првиот голем судир во оваа филозофија – односот кон социјалните институции и креативните достигнувања од минатото. Знаеш, постои еден силен модерен импулс да се критикува и буквално да се демонтира се што е традиционално. Тој импулс е многу разбирлив. Секоја институција, без разлика дали е тоа семејството, образовниот систем или државниот апарат, си има своји недостатоци. Да, има корупција, неефикасност.
Точно. И природната реакција на младиот, критички ум, е желбата да го сруши тој несовршен систем. Но, филозофијата овде поставува една клучна сопирачка. Што значи тоа во пракса? Овие институции не обстанале низ вековите сосема случајно. Тие не се само збир на арбитрарни правила. Тие се еволутивен одговор на многу реалниот проблем на човечкото преживување. Представуваат акумулирано знаење на илјадници генерации кои се обидувале да спречат општеството да потоне во тотален хаос. Океј, да земеме една многу практична аналогија овде. Институциите можеме да ги гледаме како носечките ѕидови на една масивна, многу стара куќа во која сите ние колективно живееме. Одлична споредба. И сосеме е нормално, дури пожелно, со текот на времето да сакаме да направиме промени. Инсталацијата можеби е застарена, распоредот на собите можеби не им одговара на модерните потреби. Да, секако дека сакаш да реновираш. Реновирањето е неопходно, но ако во напад на фрустрација земеме тежот чекан и почнеме слепо да ги удираме темелите и носечките ѕидови, само затоа што се стари и изгладени пред повеќе векови, Се знае што ќе се случи. целиот покрив неминовно ќе се сруши директно врз мас. Поентата не е да се игнорираат маните, туку да се подобрува со почит кон статиката на објектот, а не слепо да се уништува. И знаеш, тоа слепо уништување ретко се случува во некаков вакуум. Обично луѓето кои ги земаат тие чекани се водени од некаква цврста идеологија. Аха. Оно што е фасцинантно овде е психолошкиот механизам. Зошто човечкиот ум толку лесно паѓа во стапицата на радикалните идеологии? Зошто мислиш дека е така? Па, идеологијата не е само збир на политички верувања. Таа е систем за заштеда на когнитивна енергија. Когнитивна енергија, како тоа? Види, кога светот е премногу комплексен, кога личниот живот ти е во хаос, идеологијата ти нуди инстант ред. Нуди јасен одговор на секое прашање, нуди дефиниран непријател и готова мисија. Значи го ослободува поединецот од одговорноста. Токму так. Го ослободува од застрашувачкиот товар да мора сам да размислува и да носи комплексни морални одлуки секој божи ден. Тоа е буквално како купување на готов спакуван идентитет од полица во супермаркет. Да, одличен начин да се долови тоа. Значи, не мораш да го градиш својот карактер преку болни искуства и грешки. Едноставно ја прифаќаш етикетата и одеднаш сите твои проблеми се вина на некој друг. Тоа е неверојатно примамливо. Исклучително примамливо, но и многу опасно. Историјата јасно покажува дека таквото масовно префрлање на индивидуалната одговорност врз колективни идеологии секогаш води кон екстремни последици. Затоа е едно од правилата во оваа философија категорично бара напуштање на идеолошката опседнатост. Првиот вистински чекор кон автономија е враќањето на таа одговорност кај поединецот. Што предпоставувам дека не е воопшто лесно. Не, да се одбие комфорот на групното размислување бара огромна храброст. Бидејќи значи дека за собствените неуспеси повеќе не може да се обвинува системот или некој си други. И тука се случува еден многу болен, но апсолутно неопходен премин. Откако ќе се отфрлат тие идеолошки филтри преку кои се гледал светот, човекот останува сосема сам со својата вистинска реалност. Точно. А таа реалност, наискрено кажано, ретко е уредена. Таа често е обвиткана во нешто што во овие концепти се нарекува магла. Аха, познатата магла. Правилото кое наложува да не се кријат несаканите работи во таа магла е можеби најтешкото за примена. Станува збор за сите оние секојдневни избегнувања, нели? Купот на отворени сметки што стојат на масата. Тензијата во семејството за која сите молчат. Да, и сите оние лоши навики за кои постојано се наоѓаат креативни изговори. Знаеш, тоа избегнување е како да се обидуваш да се задржиш топка под вода. Бара константен напор кој те исцрпува, а топката порано или подоцна ќе избие на површината со многу поголема сила. Секој избегнување го храни проблемот. Хаосот расте исклучиво во темница. Еве каде станува навистина интересно и сакам малку да го предизвикам овој концепт. Ајде, те слушам. Зарем туркањето на проблемите во таа магла не е само природен,
дури и неопходен механизам за преживување? Мислам, мозокот денес е бомбардиран со повеќе информации во еден ден, отколку што нашите предци процесирале во цела година. Зарем не е логично психата да каже «Ова ми е премногу, ќе го игнорирам овој долг денес само за да преживеам». Тоа е одличен аргумент и биолошки гледано апсолутно си во право. Игнорирањето на проблемот предизвикува моментален пад на кортизолот. Тоа е хормонот на стрес, така? Да. Во тој краток момент на негирање, ние се чувствуваме олеснето. Ова покренува едно важно прашање за каматата што се плаќа на тие игнорирани проблеми. Каква камата? Филозофијата тука е немилосрдна. Раното соочување значи помал хаос подоцна. Ако игнорираш мал финансиски дефицит денес, тој математички еволуира во банкрот утре. Да, тоа има смисла. Ако премолчиш мала навреда во врската денес, таа прераснала во непремостлив зид од огорченост по 3 години. Маглата не ги замрзнува проблемите, туку функционира како инкубатор во кој тие мутираат во нешто пострашно. Значи, избегнувањето е всушност земање кредит со астрономска каматна стапка од собствената еднина. Буквално тоа. И како тогаш практично се враќа тој кредит? Разбирам дека концептот споменува еден специфичен терапевски пристап кон минатото, особено кога станува збор за стари трауми кои се уште будат вознемиреност. Да, се препорачува еден многу конкретен метод, детално запишување на тие вознемирувачки спомени. И ова не е само поетски соват за водење дневник. Има наука за тоа. Апсолутно. Има длабока невролошка основа. Кога една траума или проблем стои нерешен во умот, тој се процесира во центрите за емоции како хаос, како некаква недиференцирана закана. Но кога човек ќе се присили тоа искуство да го преточи во јазик, во пишани зборови, тој буквално користи различен дел од мозокот. Ја структурира емоцијата во линеарен формат. Како претворање на хаос во код. Да, тоа е процес на екстракција на податоци од хаосот. Штом проблемот е артикулиран и ставен на хартија, тој добива граници. Мозокот тогаш може да престане да го третира како бесконечна закана и да почне да го третира како проблем за решавање. Претворање на емоционален хаос во податоци, тоа е многу моќно. И ова директно се надоврзува и на правилото да не се прават работи што внатрешно се презираат, нели? Токму така. Затоа што кога секој ден одиш на работа што ја мразиш или одржуваш односи што се базирани на лага, ти всушност генерираш нов хаос, а константното правење компромиси со собствената вистина неминовно раѓа огорченост. Огорченоста е клучниот збор тука. Јас би рекла дека таа е крајниот носпроизвод на животот во магла. Таа ја труе способноста на човекот да гледа објективно. Го прави циничнен. Да, го претвора во циник кој верува дека целиот свет е свртен против него. Единствениот лек е болната артикулација на вистината и промена на курсот, колку и да изгледа тоа застрашувачки во моментот. И откако ќе се случи тоа хирушко отстранување на маглата, кога сликата ќе стане болно јасна, човек конечно гледа што се е расипано во неговата околина. Но тука филозофијата прави еден брилјантен пивот. Овие принципи не остануваат само во доменот на психологијата. Не, тие имаат многу поширока примена. Да, тие нудат директна стратегија за бизнис и кариера. Идејата е дека токму во тие скршени системи, токму таму каде што има напуштена одговорност, лежи најголемата и неискориштена можност за успех. Точно. Ова е можеби најпрагматичниот аспект од целата филозофија. Знаеш, природниот инстинкт на повеќето луѓе во корпоративниот свет е да се дистанцираат од проблемите. Бегаат од нив. Да. Ако некој проект пропаѓа, ако комуникацијата во тимот е лоша, инстинктот диктира да се каже, па тоа не е во мојот опис на работното место. Класика. Но суштината е дека вредноста на еден поединец на пазарот е директно пропорционална со комплексноста на проблемите што е подготвен да ги реши. Значи, ако најдеш нешто што не функционира и никој не сака да го допре, бидејќи е премногу комплицирано, поправи го. Баш така. Тоа е чиста конкурентна предност. Да земеме еден многу пластичен пример од секојдневието, надвор од канцелариите. Да замислиме еден локален, застапен парк во некое мало.
Океј. Клупите се скршени, трвата е обрасната, има ѓубре насекаде и сега сите соседи што живеат наоколу поминуваат оттаму секој ден. Сите вдишуваат, сите се жалат колку е страшно состојбата и сите чекаат некој друг да го реши проблемот. Чекаат на општината? Да, чекаат на општината или на некој спасител. И ништо не се случува со години. Но, во оној момент, кога еден единствен човек ќе излезе со вреќа за ѓубре, ќе стави ракавици и ќе почне да го чисти нередот, се случува нешто фасцинантно. Што се случува? Тој човек автоматски, без никаква формална титула или избори, станува лидер во таа заедница. Ако го поврземе ова со пошироката слика, тој феномен се нарекува хиерархија на компетентност. Аха, интересен термин. Кога некој презема одговорност што другите ја избегнуваат, тој инстантно гради авторитет. Луѓето природно гравитираат кон оние кои воведуваат ред. И ова апсолутно важи и во бизнисот. Значи, лидерството не е позиција, туку акција. Точно. За да се преземе тој товар, сепак потребна е јасна визија. Човек мора да знае кон што се движи, инаку тоа чистење на паркот или спасување на корпоративен проект ќе го исцрпи без цел. Треба да има правец. Мора да се дефинира идеалната верзија за кариерата, финансиите, вештините и целосно да се насочи енергијата кон тоа. И тука доаѓаме до правилото за фокус и дисциплина. Работи максимално напорно на барем една работа и види каков ќе биде резултатот. Твор. Како ограничување на слободата и спонтаноста. Да, луѓето бегаат од тој збор. Но во овој контекст, дисциплината е всушност алатка за пробивање на хаосот. Ако имаме безброј опции и се обидуваме да правиме се истовремено, нашата енергија се расфрла, се распрснува. Дисциплината е наметнување на ред кој генерира слобода. Со елиминирање на дистракциите, создаваме простор за вистински резултати. Без насочена дисциплина, алтернативата е парализа на изборот. Баш така. Кога не си посветен на ништо конкретно, хаосот на бесконечни можности те држи во место. Посветеноста на една цел го стеснува фокусот и овозможува кумулативен напредок, кој на крајот се преведува во деловен профит и професионална автономија. Меѓутоа, тука доаѓаме до еден клучен тест за реалноста. Сите овие грандиозни деловни успеси, лидерски позиции и стратешки визии, па сите тие паѓаат во вода доколку секојдневната, интимна, микросредина на човекот е во апсолутен неред. Многу важна точка. Филозофијата инсистира на средување на околината пред да се освојува светот. Се почнува од нешто толку банално како правење на барем една соба во домот, колку што е можно поубава. Да, правилото за средување на собата. Но, ајде да бидеме објективни тука. Дали физичкото средување на една соба, диплењето на алиштата или бришењето прашина навистина може да спречи човек да потоне во екзистенцијална криза? Зар тоа не е премногу наивно поедноставување на човечката психологија? Па секако дека чистењето не е магично апче за депресија. Мислам, не може метла и крпа да решат деловен неуспех, нели? Нормално дека не. Но види, тука не станува збор за хигиена или естетика, туку за когнитивно оптоларување и психолошки моментум. Аха, моментум. Кога човек престојува во простор кој е во тотален хаос, неговиот мозок континуирано, сосема подсвесно, регистрира стотици нерешени микропроблеми. Отворена фјока, расфрлани хартии, валкани садови. Сето тоа ти виси над глава. Токму така. Сето тоа троши енергија. Со воведувањето ред во само една соба, дури и кога се друго во животот ти се распаѓа, ти генерираш една мала, но непобитна победа. Средената соба е физички доказ дека се уште имаш капацитет да влијаеш врз реалноста. Значи, тоа е докажување пред самиот себе. Почнуваш со нешто микро, просто за да го рестартираш системот и да покажеш дека си способен да воведеш ред и на макроплан. Тие мали победи создаваат моментум кој делува како штит. Чиноста. Како што спомнавме претходно, огорченоста, особено во комбинација со измамата и ароганцијата, е најопасна психолошка состојба. Го уништува карактерот. Буквално. Во бизнисот, огорчениот партнер станува параноичен и завидлив, што ја уништува компанијата, а во приватниот живот, огорченоста ја убива емпатијата, што е фатално за секоја интимна врска.
И знаеш, овој концепт на микрорешавање проблеми не застанува само на физичкиот простор. Штом се докаже способноста за ред во една соба, се отвара многу покомплицирано прашање што се случува кога во тој простор ќе влезе друга личност. Да, тоа не носи до анализата на романтичните врски. Концептите овде целосно го рушат оној холивудски мит дека љубовта е само чувство кое, ако е вистинско, магично ќе се одржува самото од себе, без никаков напор. Ох, тој мит е толку штетен. Врските се всушност најкомплексната форма на балансирање меѓу редот и хаосот. Зошто? Затоа што, кога две индивидуи со своји потреби и проблеми живеат заедно, хаосот е загарантиран ако не постои активна администрација на тој однос. Администрација звучи како водење фирма. Па слично е. Љубовта бара планирање, бара прецизна комуникација, рутини на почит и сериозна инвестиција на време. Слично како што се води деловно партнерство, но со многу повисоки емотивни влогови. Ако не се планира време за партнерот, ако конфликтите не се решаваат тековно, туку се оставаат да се таложат во онаа магла за која зборувавме, врската едноставно деградира. Да, романтиката бара структура за да преживее. Тоа е суштината. Редот во човечките односи бара континуирано одржување. Не може да се изгради еднаш и да се заборави. Токму така. Кога ќе се стави се на маса, тежината на разбирањето на институциите, болното расчестување на маглата од минатото, преземањето на несаканата одговорност во бизнисот, дисциплината, константното работење на врските. Мислам, објективно звучи исцрпувачки. Исцрпувачко. И филозофијата воопшто не се обидува да го зашекери тоа. Да, јасно прифаќа дека животот е полн со тешкоти и дека страдањето е неминовен дел од структурата на постоењето. Но, токму затоа поставува еден последен, краен темел за оние моменти кога товарот изгледа претежот. Правилото за благодарност. Да, правилото за благодарност и покрај страдањето. Види, ова не е повик за некаков наивен оптимизам или токсична позитивност што игнорира реални проблеми. Благодарноста тука е дефинирана како свесен, пркосен чин. Како мислиш пркосен чин? Па, способноста да се најде нешто вредно, дури и во најтешките моменти, било да е тоа поддршката од пријател, убавината на природата или собствената издржливост, е тоа што те штити од паѓање во бездната на цинизмот. Разбирам. Благодарноста е форма на психолошка отпорност. Таа ја дава неопходната енергија за да се понесе товарот на постоењето и да се продолжи напред, генерирајќи ред во свет кој природно тежне кон распаѓање. Па што значи сето ова за нас на крајот на денот? Ако ги собереме сите овие правила и увиди во една фокусна точка, се враќаме токму на почетокот. На нашиот јаже играч. Баш така. Клучот е во мајсторството на балансот. Потребен ни е ред, јасни планови, дисциплина, средени простори и почит кон структурите кои докажано функционираат. Тоа ни ја дава подлогата под нозете, стабилноста без која не можеме да се движиме. Но истовремено, очајно ни е потребна храброста, свесно да зачекориме во хаосот, да се соочиме со маглата на нерешените проблеми, да преземеме нови, застрашувачки одговорности. И да се адаптираме кога реалноста ќе се промени. Токму така. Знаеш, балансот никогаш не е статична состојба до која се стигнува еднаш за секогаш. Тоа е процес на постојана, динамична навигација низ животот. И сите овие правила не се закони врежани во камен, туку прецизни алатки кои помагаат умот да се задржи на тоа јаже. И, оставајќи ги овие алатки малку да слегнат, се наметна едно крајно прашање за размислување, онака надгор од овие параметри. Ајде да чуеме. Ако знаеме дека екстремниот, задушувачки ред е исто толку опасен како и разорниот хаос, како воопшто се препознава оној точен, специфичен момент кога е неопходно свесно да се напушти безбедноста на совршено организираната рутина? Одлично прашање. Како се наоѓа храброста намерно да се покани малку хаос во животот, само за да се скрши стагнацијата и да се доживее вистински предизвик, бидејќи можеби токму таму, на таа тенка, невидлива граница помеѓу познатото и несигурноста, почнува вистинската еволуција на карактерот. Толку за денешното